Денес сме тука по покана на Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион да ја представиме новите европски програми кои што се достапни за нашите компании. Ние како Стопанска комора на Македонија веќе подолг временски период им нудиме услуги се со цел да се информираат нашите членки, но и сите компании во нашето обкружување што работат во Република Македонија, како полесно да пристапат до финансиски средства, дали биле од Европска унија, дали се од некои наши национални програми. Денешнава работилница е со таа цел, значи, и се вклопува во целите на идните цели на Стопанска комора на Македонија за овој период до 2020 година, за што поголема поддршка на развојот на малите и средни предпријатија во Македонија, кои што се препознаени како двигател на развојот на вкупната економија, учествуваат некаде околу 95% од вкупниот број на субјекти во Македонија. Развивањето на нивната конкурентност и иновативност и пред се насочени кон предпријатија кои што ги нудат своите производи и услуги за странски пазари. Како што знаете, Европската унија е нашиот најголем трговски партнер на Република Македонија и таа е можноста што ја нуди Европската унија со нивни финансиски средства да се помогнат нашите локални